Три лица од земјава се заразени со новата подваријанта на Омикрон, позната како Стелт, од кои две од Скопје и едно лице од Струмица, информираа денеска од Министерството за здравство, согласно податоците од Лабораторијата за вирусологија и молекуларна дијагностика при Институтот за јавно здравје. Извршено е секвенционирање на 41 позитивен примерок на SARS-CoV-2 од Скопје, Тетово, Гевгелија, Велес, Кочани, Свети Николе, Неготино, Кавадарци и по еден примерок од Охрид, Струга, Куманово, Струмица, Гостивар, Валантово и Виница. Кај 35 примероци беше докажана BA1 варијантата на Омикрон. Кај примероците кои што е докажана втората сублиниарност на Омикрон, позната уште како и Стелт, два се од Скопје и еден од Струмица. Во државава сѐ уште циркулира и Делта сојот, докажана при три примероци, од кои двајца во Гевгелија, а еден од Велес. Сепак постои можност повеќе пациенти да се носители на Стелт Омикронот, но не се прави и типизација на сите примероци. Претходно, Светска здравствена организација соопшти дека Стелт Омикронот е откриен во 57 земји, додавајќи дека прелиминарните податоци покажуваат дека е поразен и во другите видови на Омикрон. Пред неколку денови подвигот беше откриен во регионот, во неколку соседни држави, а според симптомите, тој е позаразен и побрзо се шири, но исто така има и полесна клиничка слика. Досега во земјава се направени вкупно 1 846 000 тестирања на ковид. Бројката на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 287 000, а бројот на оздравени 267. Од ковид починати се и 8747 пациенти, а бројот на активни случаи во моментов е 11 135 пациенти.